Почитувани сограѓани, велат разликата помеѓу успехот и неуспехот е во добриот тим. Должноста на локалната самоуправа и на Советот на општината е да ги заштитува интересите на граѓаните, а не да ги раководи нивните животи. Затоа не е сеедно кој ќе зборува во име на граѓаните наредните години и дали проблемите ќе им ги решава или намерно ќе ги заборава. Токму затоа на Прилеп му е најпрво потребен тим од чесни граѓани, родолюби, кои ќе работат заедно кон остварување на визијата општина Прилеп да биде успешна и просперитетна, да биде место кое со гордост ќе се нарекува дом. Тоа е тимот од 27 кандидати за советници на Советот на општината Прилеп од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и од коалицијата. Со гордост можеме да кажеме дека ова е победничкиот тим, кој за граѓаните ќе донесе убедлива победа на претстојните локални избори и кој во наредниот мандат ќе продолжи определбата Прилеп да се развива на секое поле. Нема да дозволи општината да стане огромен камп за бегалци. Нема да дозволи народот да го тероризираат политички обоени револуционери и слаткоречиви манипуланти. Нема да дозволи да запре развојот на општината, новите инвестиции и новите работни места. Нашиот тим на кандидати за советници е одличен спој, одлична синергија од искуство, знаење, енергија и визионерство. Спојот од интелектуалци, спортисти, просветни работници, успешни луѓе од бизнис секторот, млади. Со еден збор, луѓе кои знаат како дише и пулсира градот. Е уште еден гарант дека по победата на 15 октомври, општина Прилеп ќе го задржи успешно поставениот курс на напредокот и развојот. Почитувани прилепчани, затоа стоиме сите заедно пред вас. Отворено ја бараме поддршката на овие локални избори, за да можеме заедно, со силна посветеност, работа и отчетност, да продолжиме да го градиме животот во Прилеп. Да продолжиме да го градиме местото каде ќе живеат и просперираат нашите браќа, сестри, внуци, деца, соседи. Сами можеме да направиме многу малку, но заедно можеме да направиме сѐ.